Абе, погодени куќи оштетени немаме многу, значи, околу, можеби стотина, така, отприлика што е нешто. Стотина куќи. Да. А сите со подруми што биле со Биле. Оти имаме околу 160 кои се на повисоко, нема проблем. Тие што се малце подале, подале, оштетени се. Ние имаме проблем околу патот највише. И тие штети што се во куќите не се големи. Значи, влегло вода. Да, има покупнина штета, ама патот ви е поголема штета. Ние имаме во снегот, сега што ти реков, таму има голем проблем, кај што цели куќи се. Јас, на пример, моја фамилија затоа знам од таму, што не може таму да се живее. Види какви дупки ова го донесува. Ево го, тука кола се даваше. Сега моментално е отсечено целото, сега нема пристап сега. Добре, што вика овој, за колку време ќе го машинистот ќе го среди ова? До вечер ова ќе го санира, за да може проводен, за да биде проводен, да. Санира, за да може да биде проводен. За да бидеме проводни, да има пристап. Цело ова паше е уништено. Уништено до доле. Уништено, однесено. Ова пред 2 сата го гледаше, ќе беше многу по Практично, водата ја подјадува земјата под асфалтот, како што може да забележи. И тогаш асфалтот паѓа и се крши. И го дига, да. Ете, големи штети. Два слоја се гледаат таму, видите како е асфалтот. Значи не било баш малку, ама тоа водата не сипира, тоа влегло од доле и